Претежно сончево, стабилно и релативно топло време, временската состојба која имаме во најголемиот дел од земјата денеска и до крајот на денот ќе превладува стабилно, сончево и топло време, но денеска имаме и ветровито време, имаме умерен повремено засилен ветер од северен правец, особено изразен во должина на повардарието, каде на места достигнува брзина и над 60 километри на час. И во текот на утрешниот ден остануваме под влијание на стабилна воздушна маса, ќе превладува претежно сончево време и во текот на утрешниот ден ќе имаме слаб до умерен ветер од северен правец. Во Скопје и во Скопската котлина наутро утринска температура од 15 степени, дневна температура до 36-тиот степен, Велес 37 степени, Тетово и Гостивар 33 степени, во Маврово наутро студено со утринска температура само 9 степени, дневната температура до 29-тиот степен. Крушево утре 30 степени, како и во Претор, Битола и Дебар 34, во Прилеп дневната температура до 32 степени. И во југоисточниот дел од земјата сончево, стабилно време, во Демир Капија, Гевгелија и Дојран 38 степени, Кавадарци, Струмица и Радовиш дневна температура до 37-иот степен. Студено утре и во Берово наутро со утринска температура од само 9 степени и дневна прогнозирана температура до 31 степен. Крива Паланка 32 степени, Свети Николе 35, во Штип и Виница претежно сончево во текот на целиот ден, таму дневната температура до 36-тиот степен. И во текот на следните денови остануваме под влијание на стабилна, релативно топла воздушна маса. Во четврток и петок особено висока дневна температура, особено во југоисточните делови од земјата, каде се очекува да се искачи и до 40-тиот степен, а ќе имаме и висок индекс на ултравиолетово зрачење 9. Е, веќе за време на викендот со мала промена на временската состојба, на места зголемена облачност проследена со краткотраен пороен дожд и појава на грмотевици. Во однос на температурата нема да имаме промена, ќе се задржи релативно топло време, наутро утринска температура во интервал од 14 до 24 степени, дневната температура ќе биде во интервал од 33 до 39 степени. Гледавте Метео, останете понатаму на Телма и пријатно.